Тунелите ќе бидат најдолги во Македонија. Едната цевка во должина од 2 километри, другата цевка во должина од 2 километри и 100 метри, што се, како што кажав, најдолги тунели во Македонија, а галериите прв пат од овој тип се изведуваат не во Македонија, туку во целиот регион. Ова беше најпаметното и најдоброто решение за стабилизација на земјиштето, затоа што може, еве и тука десно од нас да се види дека ова е земјиште кое што не е стабилно и кое што постојано се спушта кон трасата. За да заштитиме трасата, за да имаме безбедно возење, овие инженерски чуда кои што се позади нас беа најдоброто решение. Сакам да честитам на изведувачот Гранит за нивната посветена работа, на тимот во јавното претпријатие за државни патишта. Ова беше напуштен проект, ова беше проект во кој што никој не веруваше, но еве го, веќе се гледа крајот, веќе имаме 34 километри на кои што се вози, а во следните неколку месеци ќе отвориме уште 10 километри кои што се најкомплицирани 10 километри каде што влегуваат тунелите и галериите.